Ни Америка, ни свет и Америка, најбитни се граѓаните на Република Македонија и никој повеќе од тоа. Ни Америка, ни свет и Америка, најбитни се граѓаните на Република Македонија и никој повеќе. Ни Америка, ни свет и Америка, најбитни се граѓаните на Република Македонија и никој повеќе. Ни Америка, ни свет и Америка, најбитни се граѓаните на Република Македонија и никој повеќе. Ни Америка, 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 ни свет и Америка, најбитни се граѓаните на Република Македонија и никој повеќе. Ни Америка, ни свет и Америка, најбитни се граѓаните на Република Македонија и никој повеќе. Избори, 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 избори. Викавме конеарни 4 години, ама джабе, пак си дојдовме на редовниот термин. И секојаш кога ќе дојдат избори се јавува некакво чувство на надеж дека нешто ќе се промени. И ќе отидеме, ќе гласаме и после ќе не спакува калето и пак ќе се вратиме во нашата мизерија. Пред некој ден гледав некоја анкета помеѓу обичните граѓани за тоа како е во Македонија. За разлика од Пендарко, кој тврди дека тече мед и млеко и по некоја чајна салама за народот, луѓето по улици буквално сите го кажа истото и се однесуваше на ова. Значи вака велат: катастрофа! Никогаш полошо не било. Ужас! Беда, сиромаштија, бе, страшно, ова не е нормално. Избори, избори. А тоа беа само дел од фразите со кои граѓаните го опишуваа владењето на квинслинзите од СДС и ДУИ, кои умреа од радост дека собрале потписи за Пендаровски, а тој, љубави, веднаш се закани дека готово било. ВМРО давало лажни анкети, а според вистинските анкети СДС е веќе на 50 пратеника. У себе сигурно си рачуна 3 од карти на ДУИ, односно 10 пратеника, а веќе се гледа себе си како го увалил газот во фотелијата уште 5 години да дреме и да допродаде што има од државата на неговите странски ментори. Но да видиме што ние како народ добиваме, а што добиваат политичарите на овие избори ако ги гласаме. Како прво, ние онакви какви што сме сиромашни, буквално за овие 30 години не добивме ништо, а од Заев и Булјументава и тоа ништо ни беше одземено и сега сме чираци во сопствената земја, второстепен народ, без пасоши, без здравствена заштита, со неизвестна иднина во најсиромашната земја во Европа. Нас не лажат, ние одиме ко телиња, ги гласаме и наместо подобар живот, отворен пазар, демократија, шанса за секого, добивме предавства, арамилак и корупција. Едно големо ништо. Компир нула. Избори, избори, избори. Добиваме мизерни плати, мизерна социјална помош, мизерни здравствени услуги, мизерна екологија, загадување, непрофесионално, спори и арогантна администрација, високи даноци, извршители и коцкарници. Тоа е оно што го добиваме. Ајде да видиме зашто ги гласаме, што добиваат политичариве. Како прво, добиваат власт
И наместо да ја користат за доброто на сите и напредот на државата, тие ја користат за криминално богатење. Потоа добиваат огромни плати, по 2000 евра за пратеници и директори, потоа управни одбори, вработување во лежачки фирми, патни трошоци, дневници, потоа добиваат службени коли, бензин, сметки во ресторани. Што добивате вие што ги гласавте, а? Пак ништо, компир, избори, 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 избори. Ништо! 140 денара за студентите дневно. Паушетаче се фалеше со тоа. Каков срам. Не знаат студентиве дали да ги јадат или да ги гледаат. Па намалени субвенции во земјоделие, во приватно здравство со оган цени, полагање на возачки испит по 10 пати, нели, за да лапат папари, инспекции, даноци, тоа добивате. А што добиваат политичарите? Добиваат кркање бифтеци по смешни цени во собраниското бифе, нови мобилни телефони, платени сметки, некои добиваат станови да живеат тука и многу тендери. Само паметот им е во тендери, или едноставно кажано ограбување на даночните пари во државната каса. Тие не ја крадат државата, тие ве крадат вас, тоа е сите нас, а од парите кои ги двоиме за даноци, царини и нели други давачки. Дали знаете дека кај нас единствено во светот ДДВ се наплаќа по издадена фактура, а не по наплатена фактура? Се товари бизнисот на неплатеното. Тоа е исто како да не сте добиле струја, а морате да ја платите. Мада морам да кажам дека и тоа го има кај нас. И така политичариве не ограбуваат масовно, и македонци, албанци, и по некој влав, турчин, србин и ром, по некој бошњак и сите други. И затоа, ако барем морате да гласате и да излезете и да им ја дадете власта, направете барем еден критериум по кој ќе го дадете, нели, вашиот ценет глас. Не по лепота, не по јадење лајна на телевизија, не по партија, гласајте по лично убедување. За кого? Сега ја ќе ви кажам за кого, што е проблем. Не дека сакам да ми се мешам, ја ќе ви кажам за кој да гласате. Јас ќе гласам за оние кои најмалку лажат. Таква градација направив. Ако некој лаже, значи и краде. Кој најмногу лаже или ич не краде, а уствари кој најмалку лаже или ич не лаже, тој изгледа и најкадарен. Значи, не гласајте за досегашниве лажговци. Па не отруе со лажење, не изгоре од лажење. На лажговци глас не им давам. А кои се тие? Па многу добро ги знаете. Кој ве лажеше 6 години. И не само што ве лажеа 6 години, секој ден ве лажеа по 10 пати во тие 6 години. Затоа памет до глава и гзот до зид.